voor Dragon City even een повторно и днес имам специална вест за вас. Тоа е дека ќе правам giveaway на Minecraft Premium аккаунт. А тоа што треба да направите за да учествувате во излекувањето на Minecraft Premium аккаунт за да станете доведни, треба да го лайкнете ово видео, да го субскрајбнете мојот канал. А 100% ќе поверувам, значи мора да субскрајбнете, да го лайкнете ова видео и во коментар да пишете број од 1 до 50. Значи излекувањето ќе биде за точно 1 ден, преку програмата random.org. Значи од 1 до 50 број треба да пишете и доколку имате среќа ќе го добиете тој премиум акаунт. Исто така тој премиум акаунт работи на Minecraft. И мислам дека има доста гемови над 1000. А може нема, не знам, не сум сигурен. А исто така имам и нов скин, кој што гледате. Имам нов скин и сега ќе снимам исто така една епизода прво подгем. Тоа сме третата епизода прво подгем. Ајде да започнеме. Сега ја стигам да играм PvP game. Исто така излекувањето кој што кажа ќе биде добитникот ќе го најавиме во следното видео кој ќе биде за точно 1 ден. Кој што гледате сега играм PvP Games, мистер сервер, Linux. Значи да го сакате IP од сервера, поминете го предходното видео. На мојот канал, таму е пишан IP-то на овој сервер, а може исто така и во ова видео ставам IP-то од сервера. Сега ќе започнеме, јас тога ќе прекинам со коментирањето, зашто това видео. Кој што ви кажав исто така, јас сум црвен тим. We'll be right back.
И како што гледате завршиме на првата рунда и последна за ова видео. Се надевам дека ви се, дека ви се допадна видеото. Исто така не заборавајте за големиот giveaway. Со не е баш многу голем, но ќе доделувам Minecraft Premium акаунт кој работи на Minecraft, како што ви кажа. Значи што е потребно на тој? Да лайкнете ова видео, да субскрајбнете мојот канал и да пишете во коментар број од 1 до да пишете во коментар број од 1 до 50, кој што ви кажав претходно на почеток на видеото. Исто така не заборавајте да субскрајбнете мојот канал и да ставите лајк, зашто проверувам. Долго не си го направите тоа, добитник сте преку програмата random.craft, го одбере ваше број, а не сте субскрајбнели, нема да го добиете премиум акаунт. Тоа беше се за ова епизода. Чао, па-па!